Овие не се обични избори, не гласаме за советници и градоначалници, туку одлучуваме за својата иднина, за Македонија која сака да оди напред, порача синоќа од митингот во Гостивар потпретседателката на СДСМ Радмила Шеќеринска. Гарантираме како влада дека ќе бидеме сервис на општините, со целосна помош и поддршка, рече Шеќеринска. Нашата цел е да ја приближиме централната и локалната власт. Владата во Скопје да биде сервис и на општините, да можат да им понудат на своите граѓани подобри услови. Затоа парите ќе ги насочиме кон проблемите за кои зборуваше и нашиот другар. Проблемите за кои што зборуваме секогаш кога ќе излеземе на улиците во нашите градови. Нема да дозволиме стотици милиони да се трошат на 100 метри во Скопје, додека нашите општини се мачат со нерешени основни локални прашања. Носителот на советничката листа од СДСМ Зоран Ангелов наброја низа проекти со кои вели ќе го направат Гостивар посакувано и перспективно место за живеење. Нашата квалитетна и реално остварлива програма предвидува гасификација, со која во Гостивар ќе се намали загадувањето на воздухот, а на граѓаните ќе им се намалат трошоците за електрична енергија. За Гостивар и регионот, депонијата Русино претставува долгогодишен еколошки проблем. Ние тој проблем ќе го решиме преку јавно-приватно партнерство и ќе овозможиме изградба на фабрика за рециклирање на отпад. Ќе ги замениме азбестните цевки и ќе обезбедиме изградба на прочистителна станица за отпадни води. Ќе се справиме со сообраќајниот хаос преку неколку инфраструктурни проекти. Инаку за претстојните локални избори, освен советничка листа, СДСМ во Гостивар нема да има свој кандидат за градоначалник.